Благодарам. Господине Диме Велковски, баратавте со бројки и прикажавте розова ситуацијата во Македонија. Првата една работа што ја кажавте, дека во последниот квартал растот е 4,1%. Првиот, добро. Тие се, верујте, вие ќе го негирате тоа, штелувани резултати од Државниот завод за статистика. Ќе дојде времето, ќе покажи кои биле реални резултати. Не е бројката 4,1, 1,9. Но ќе покажи времето. Ако мислите дека со бројките се задоволуваат граѓаните и дека на тој начин ќе им биде подобар животот, се лажете. Реално, да имаш 4,1% раст, а да има мизерија, да има граѓани кои што ја напуштаат Република Македонија, не содејствува. Второ, кажувате дека сте вработиле 50.000 вработени. Самите себе се лажете. Еве, јавно побарете пратеничко прашање, на писмено нека одговори секој во која институција колку има вработено. Па да ги споредиме дали реално се вработени 50.000. 50.000 сте вработиле, ве молам. После викате 18% е намалена, стигнато до 18% невработеност. Па, намалена е бројката на невработеност. Зошто? Затоа што напуштаат граѓаните. Напуштаат Македонија. И затоа се намалува бројот на работоспособни кои што се пријавуваат, затоа што си ја напуштаат Македонија. Значи, да не играме со бројки. Со бројки лесно се игра, се барата, но реалниот живот на граѓаните многу добро го знаат. Да збориме за капиталните расходи. Лани 50 милиони им дадовте на општините, сега симнавте 50 милиони и овие што ги планирате нема да ги исполните. И плюс, кажете ни кој некој проект има започнато оваа влада одново. Камен темел на нешто да имаат удрено, за да може да сите овие што ги кажувате, пуштено ова, направено ова, тоа се започнати претходни проекти. Немате нов проект направен. Кажете еден реално нов проект направен. Еве, спомнавте полициска станица Ѓорче Петров. Зарем вие треба да се фалите со полициска станица Ѓорче Петров? Ние ветуваме во 2014, јас бев во таа изборна единица, во 2014 ветивме заедно со министерката тогаш, Гордана Јанкуловска, и за две години ја направивме. Кога дојдовте вие на власт, ви требаше една година да купите таму 100 столчиња, колку клупи требаше, фотели некои, година дена ви требаше за да ја пуштите полициска станица Ѓорче Петров. Значи, не спомнувајте нешто што вие реално не го имате направено. А мислам дека вчера ли вие кажавте, 24 градинки сте направени. Не знам дали вие бевте или некој друг. Кажете ги по општини, кажете таа градинка во таа општина, таа градинка во таа општина. Значи, да не баратам опште со некои податоци, мислиме дека на тој начин ќе замајуваме јавноста и граѓаните во Република Македонија. Најдобро тие знаат како е со ова. Диме Велковски. Диме Велковски, контрареплика.